Во пресрет на големиот митинг на ВМРО-ДПМНЕ, кој ќе се одржи во Неготино, деструктивните сценарија на некои поединци не стивнуваат. Во текот на вчерашниот ден беше уништен штабот во Струмица. Денес тоа е случај во Неготино. Ова е паничен и очаен потег на еден човек со грдо лице. Човек кој нуди двојазичност и разнебитување на Македонија. Тоа е лицето Зоран Заев. Тој своето грдо лице го покажа повторно доцна синоќа во пресрет на големиот митинг на ВМРО-ДПМНЕ, кога штабот на Месен комитет Пано Измирлиев и штабот на Месен комитет Драган Богдановски се брутално вандализирани и оштетени. Ова се истата група на луѓе, од иста политичка провиненција, кои ги сквернавеа историските спомен обележја во Скопје. Ноќеска во Неготино го направија истото со штабовите на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Бараме од техничкиот министер Оливер Спасовски што побрзо да го расветли инцидентот. Сметаме, доколку има политичка волја за откривање на хулиганите, нема да има проблем за Неготинската да го направи истото. Почитувани сограѓани, жално е што некои поединци сѐ уште се водат со деструктивни идеи и без почит самите се омаловажуваат со покажување вандализам и недолично однесување. Но сигурна сум дека нивната казна ќе им се случи на 11 декември, кога сите ние, жители на општина Неготино, заедно ќе кажеме не за вакви безидејни политики на заплашувања и уништувања.